Специјалното јавно обвинителство и финансиската полиција секојдневно бараат од Министерството за култура документи од проектот Скопје 2014. Како докази за истрага на 10 објекти за кои постои сомневање дека при нивна изградба биле проневерени пари. Министерот за култура Асаф Адеми синоќа во дебатниот магазин Клик Плюс рече дека веќе неколку дена, неколку мина вработени во неговиот ресор се ангажирани само за копирање на документацијата што им е побарана. Замислете колку обемна документација беше потребна да се изфотокопира и да им се достави на истражните органи. Верувајте дека значителен број вработени во Министерството не прават ништо друго, освен што копираат документи. Екипата на ТВ-21 отиде во Министерството за култура, каде забележавме дека принтерот во архивата на ресорот работи без прекин. Портпаролката во Министерството за култура, Нурџан Асановска, рече дека барањата на финансиската полиција и СЈО се чести и дека неколку вработени по големиот дел од денот го поминуваат копирајќи документи. А што пуно и не дојдодит? Вака работиме секој ден, ги копираме барањата на секој надлежен истражен орган. Како пристигнуваат барањата, така и ние работиме правилно и најбрзо што можеме, со цел да им одговориме со фотокопирани документи, за потоа да им ги доставиме и на надлежните истражни органи. Министерот за култура Адеми рече дека работата во два објекти од Скопје 2014 не била стопирана поради договорите кои биле склучени со компаниите. Станува збор за фонтаната Мајка Тереза и објектот на Скопскиот театар кој требаше да се изгради во Карпош, но изградбата се уште не е започната.